Веднаш после добивањето на информацијата, нашите екипи се излезени и одат првично во клиничкиот центар. Понатаму се бараат информации од брза помош за да видиме од каде е подигнат човекот и се преземаат сите последователни чекори кои што се. Ние информацијата пласирана прва во јавност се базира токму на увидот, анализата која што ја направиле медицинските лица во клиничкиот центар и само даваме првична информација. Инаку истражните действија продолжуваат понатаму се до моментот на расчистувањето. Полицијата располага со видеоснимка на која што детално се гледа настанот како се одвива, секако дека од разговор постојат повеќе причини или повеќе искази за тоа што било причината за настанот, тоа ќе го докаже сега истражниот орган. Според изјавите кои што ги имаме, тоа е некаква лична недоразбирање помеѓу девојката и момчето.